Пресудите на судот во Страсбург мора да важат за сите земји. Доколку тие не се спроведуваат, треба да се размислува и за воспоставување механизам на притисок, па дури и закана за исклучување од Советот на Европа. Без нивно спроведување, судот ризикува да стане проблематична институција. Ова е ставот на претседателката Гордана Силјановска-Давкова, што го порача пред претседателите на врховните суди од Централна и Источна Европа, на која имаше представники од Бугарија. Во однос на нас се случува многу често пресудите во Страсбург да не се почитуваат. Ние ги почитуваме кога се однесуваат внатре на работата на нашите судови, но јас укажав на потребата дека ако Европската Унија застанала и зад конвенцијата и зад работата на судот во Страсбург, тогаш и членките на Советот на Европа, кои се членки и на Европската Унија, особено треба да ги почитуваат овие пресуди. Македонија како држава ги почитува пресудите, дури и кога се однесуваат на внатрешното функционирање на судовите. Но тоа не е пример и со сите членки кои се дел и од Европската Унија, рече претседателката, алудирајќи на официјална Софија. Тоа го кажала и на нејзината колешка Лијана Јотова на првата средба. Се разбира дека јас ги споменав пресудите, меѓутоа воопшто не прашував дали ќе ги спроведете и како, туку говорев за обврската за сите членки на Советот на Европа, вклучувајќи ги и оние во Европската Унија, да се однесуваат одговорно кон работата на толку важниот суд во Страсбург. И премиерот Христијан Мицкоски минатата недела потсети на 14-та пресуди кои досега ги има донесено судот за човекови права во Страсбург, а Бугарија ги нема спроведено. Официјална Софија, која е обврзана да дозволи регистрација на Омо и Линден Пирин, таа одбива да ја спроведе судската одлука. Не може само за нас да важат договори обврски, или за сите, или за никој, деците на Мицкоски.